Две екипи од млади фудбалерки на возраст од 15 и 17 години, кои се дел од составот на женскиот фудбалски клуб Кочани, одиграа хуманитарен футсал натпревар. Тоа беше нивна поддршка на иницијативата за изградба на спомен обележјето Патека на вечноста, посветено на загинатите во пожарот во клубот Пулс. Натпреварот го организираше Здружението 16 март 2025 Кочани, а се одигра во салата Кочански ангели во Основното училиште Никола Карев. Пред почетокот на средбата беше истакнато дека спортската игра и дружењето се еден од начините да се покаже дека освен тага младите имаат и почит, љубов и солидарност. Фудбалот, како и животот, научи на заедништво, борба и поддршка. Денес играме не за резултат, туку за спомен. Не за победа на табелата, туку за победа на човечноста. Секој удар со топката, секој аплауз и секој момент на овој терен нека биде посветен на нив. Исто така, денес играме и да покажеме дека сакаме да се изгради спомен обележје во нивна чест во Стариот парк во Кочани и да помогнеме за неговата изградба. Парите од продадените билети на хуманитарниот натпревар ќе бидат донирани како помош за изградбата на спомен обележјето Патека на бесконечноста. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.